Десета година по ред во Штип се одржа академија на која се доделија признанија, а втора година по ред и ваучери за најистакнатите наставници од основните и средни училишта, како и од градинките на територија на Штип. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека освен со ова се вложува и во инфраструктурата, со цел да се подобри образовниот процес во општината. Многу од она кое што го комуницираме и од кое што произлегуваат нашите обврски како директни чинители, политички чинители, но и носители на функции, имаме обврска заедно да ги реализираме во насока на подобрување на воспитно-образовната дејност, но и самата инфраструктура во градинките, во основните и средни училишта. Јас се надевам дека сите заедно, без разлика на припадноста, ќе дадеме максимум во насока на ова, да во нашиот град ги подобриме условите, секогаш може повеќе и секогаш дечињата и учителите заслужуваат повеќе. Голем број предизвици, многу проблеми и желба да се постигнат резултати и да се научат децата, а нешто плюс. Наставниците, свесни за новото време во кое живееме, велат дека се прават напори децата да добијат квалитетно образование. Дека учителот е столбот на општеството, децата се нашата иднина, иако во последно време можеби образовниот процес е со големи оптоварувања, проблеми од секаков тип, но учителот е неуморен и мислам дека сите, не само на овој ден, туку и воопшто образовните работници си ја знаат својата задача и очекувам дека и во иднина образованието ќе продолжи по истиот пат. И ако правиме една паралела, учениците сепак се ученици кои што нормално зависат најнапред од домашното воспитување и ако направиме паралела помеѓу учениците од пред 15-тина години и денес, секако дека сменета е најнапред начинот на учење е сменет, понатаму сменето е тоа што науката и техниката се во голем напредок, знаеме дека мобилните телефони и, нели, компјутерите си го направија своето, интернетот, така што учителот секако има најверојатно малку помал удел сега во воспитувањето, велам, на децата, а образованието мислам дека секако го дава учителот. Работилници, проекти, многу внимание и напорна работа е она што наставниците го прават и треба да го прават во иднина, за да може децата од најмали нозе да научат нешто.